Штипјани вчера вечер по 37-ми пат излегоа на мирен протест и повторно гласно кажаа не на двојазичноста, на промената на химната, знамето и државниот грб. Ова што се случува со Македонија и обидите за незино редефинирање не е само предавство, туку веле предавство, беше кажано на мирниот протест на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Зоран Заев! Аболицираниот криминалец! Заглавен не до гуша, прекуглава е заглавен во калта. И сега само ако мртне малку, ќе пропадне. Ама, оставете што ќе пропадне тој, ќе пропадне и ние со него ако дозволиме оваа платформа да ја овековечат. Народот кој секојдневно на мирен начин ја изразува својата определба против разни битувањето на Македонија од страна на СДСМ е нарекуван фашисти и пијаници, но и покрај навредите, народот чувствува дека единствено сплотен може да ја даде вистинската насока во која ќе се движи Македонија, без делби и без етнички немири. Ги повикувам сите да излезат со нас, да ни се придружат. Да речеме стоп на разединувањето на Македонија. Доста беше делби во Македонија. Да живе Македонија! Поддршката на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија во Штип, како и во 40 на градови во државата, продолжува и понатаму.